Ученици од Основното општинско училиште „Сандо Масев“ денес беа во посета на Струмичката библиотека. Тие се запознаа со активностите и работата на оваа локална установа. Во разговорот со директорката Тања Гошева имаа можност да прашаат за сѐ она што ги интересира во врска со книжниот фонд на библиотеката, а директорката, како и секогаш, им укажа на тоа дека книгата е најверниот пријател и никогаш нема да те изневери. Викаат, почна месецот на книгата, а јас велам дека книгата е година, не месец, туку цела година библиотеката е отворена за читателите. Денеска ни се најмилите, најсаканите во посета на библиотеката и наше задолжение е денеска да им објасниме која е функцијата на нашето постоење. Библиотеката постои за сите. Јас велам, од тие што се веќе 3-4 години, што почнуваат да ги разгледуваат сликовниците, ние ги поканевме и градинките, и они ќе не посетат. Ние се трудиме и постоиме за читателите и јас денеска и тоа ќе им го кажам на нашите мили, најмили ученици, која е функцијата, што е тоа што треба они да го знаат, а сите знаеме, другарувањето со книгата е едно од најубавите другарувања, најверните, оти јас на нив им велам, книгата никогаш нема да ве излаже, книгата ви е најверниот другар, од која ќе научите, а немате да бидете излажани, затоа што тоа што го пишува во самата книга ќе ви биде и материјална добивка. Локалната установа библиотеката „Благо Јанков Мучето“ го зголеми книжниот фонд. Денес располага со многу книги за љубителите на сите жанрови, а за секој читател има голем избор. Струмичката библиотека и годинава ќе ги награди своите најверни читатели.